Македонски медиа сервис mms.mk. Моја општина. По една деценија пробиштипјани добиваат нова современа киносала. Салата Злетовски рудар, која беше направена во 50-тите години, денеска има комплетно нов лик и капацитет да смести 360 лица. Ова е еден од трите капитални проекти кои градот ги реализира преку програмата за рурален развој, креирана од Министерството за земјоделство. Овој мал рударски град, всушност е еден од подобрите искористувачи на оваа програма за капитални инвестиции во руралната инфраструктура, па преку неа го направи патниот правец Пробиштип Стрмош и реконструкцијата на спомен паркот Братство и Единство. И горд сум денеска што успеавме да реализираме три капитални проекти кои што не само што го подобруваат условите на нашите сограѓани, туку даваат можност за развој и на културата, но и да бидат и во делот на рекреацијата, да минуваат навистина убави моменти со своите најблиски. Општина Пробиштип, според министерот Николовски, кој беше на увид на проектите, представува одличен пример за тоа како се користат средствата од програмата за рурален развој. Општина Пробиштип, како што кажав, е одличен пример за соработка помеѓу локалната и централната власт за паметното и доматинско работење и користење на средствата од буџетот наменети за капитални инвестиции и проекти кои што се од значење за граѓаните, а крајниот бенефит секако дека го имаат сите жители од овој регион. Пробиштип е пример како може и како треба самите да се грижиме за она што е наше, за она што ни е оставено, да го чуваме, да се грижиме, да го модернизираме и како да се создава и гради нешто ново што оваа генерација ќе го остави и на следните генерации што доаѓаат. И ова е навистина одговорно владење и одговорно управување со парите на граѓаните. Овие три реализирани проекти беа целосно покриени со грант од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, а обврска за општината беше само да исплати ДДВ. Навистина ми е драго и мило да видам дека парите кои што ги исплаќаме како платежна агенција, како еден од поголемите искористувачи и реализатори на капитални инвестиции во државата, дека средствата кои што ги даваме навистина наменски се трошат во објекти и во спомен паркови кои што ќе останат како една трајна вредност за општините, особено општините од руралните средини. Дополнително Пробиштип преку ИПА програмата на Министерството за земјоделство ќе реализира и друг проект – реконструкција на мали системи за наводнување во село Пишица. Системот за наводнување Пишица ќе наводнува земјоделска површина од 30 хектари, ќе добијат бенефит околу 70 земјоделски стопанства, кои што со овој проект конечно ќе си го решат проблемот со наводнувањето. Ваквото наводнување преку нискотрошковни системи за наводнување, освен што е економично, е и еколошко. Моја општина. Македонски медиа сервис mms.mk.